Премиерот не знаел дека неговиот советник Лјупчо Зафировски зема 75.000 денари хонорар, така самиот изјави на денешната седница за пратенички прашања, одговарајќи на прашањата на пратеникот Антонио Милошовски, каде ги запознал и зошто ги поставил за советници Зафировски и Александар Ружин, кој пак добива плата од 50.000 денари, и како тие двајца ги оправдуваат своите високи плати. Господинот Лјупчо Зафировски доаѓа од приватниот сектор, дел од времето живее во Париз, дел од времето е овде. Поголем дел од времето поминува во Франција. Трошоците таму се поголеми и законот го дозволува тоа во основа на нормативите кои што ги поставуваме. Кога одреден советник има зголемен вид на трошоци, а животот и во Франција е поприлично поскап за разлика од Скопје, затоа и вака определена сумата од 75.000 денари. Впрочем, јас и не знам, прв пат слушнав која е сумата. Александар Ружин е личност која што се има образовано во Франција. Има задача од мене лично и од дел од министрите да помогне во делот на соработката со Франција и со земјите од Бенелукс. На ова пратеникот реагираше дека владата со државни пари се креира позитивен имиџ во јавноста. Ангажманот на господинот Ружин е, според мене, симптоматичен заедно со ангажманот на господата Мерсел Билјали и Исмет Рамадани како ваши советници, кои што така добиваат по 40.000 денари месечно. И мислам дека со државни пари вие правите подкуп на јавното мислење. Ангажирате луѓе кои што се ваши советници, а секој втор ден тие или нивниот родител се појавуваат на медиуми како експерти и кажуваат колку сте вие успешен и добар политичар. Во меѓувреме излезе и третото продолжение од сторијата советничка афера на ИРЛ, во кое се објавени нови имења на надворешни советници на премиерот. Поетот, текстописец и водител Ѓорги Калајџиев му е советник за медиуми на Заев, а за својот ангажман добива по 40.000 денари месечно. На платниот список на премиерскиот кабинет и новинарот од ТВ24 Љубиша Станковиќ. Од април минатата година тој е ангажиран како пиар на Советот за реформи на правосудството и добива месечен хонорар од 30.000 денари. Досега беше објавено дека советници на Заев му се писателот Венко Андоновски, менаџерот на Кафулиња Филип Андов Сокол и партиската активистка Стефани Арсовска.